Община Коцани на ден 22 август во ноќните часови понеделник спрема вторник ќе спроведе третата фаза од превентивната терористичка заштита за уништување на комарците на подрачјето на Община Кочани. Акцијата ќе спроведат екипа на Центар за јавно здравје Скопје и ќе спроведува превентивно терористичко дезинсекционо третирање за заштита од комарците, кој ќе се изврши во периодот после 24 часот. Во оваа трета фаза со дезинсекцијата ќе бидат опфатени 300 хектари на следните локации: градското подрачје на град Кочани, селата Тракање, Мојанци, Горни и Долни Подлог, Градовци при Бачево и населбата Оризари. Третирањето ќе се изведува со препаратот Аквакотрин со активна субстанца Делтаметрин, широкопојасен инсектицид за третирање на комарци, одобрен од Бюрото за лекови. Граѓаните кои одгледуваат пчели потребно е да ги преземат потребните заштитни мерки за време и по третирањето на подрачјето. Во случај на појава на неповолни временски услови, ветер, дожд, дезинсекцијата да се одложува за следниот поволен ден.